Пристапот кон мигрантската политика во Македонија се сведува на две нивоа. Едното ниво е дали ни требаат пари па да си купиме мигранти, односно да ни плати некој за внесување мигранти, и тоа не е стара идеја. Таа идеја се обидоа да ја пласираат уште во времето на Ајво Орав, да не плати Европа за мигранти, односно тогаш во време на мигрантската криза 2013, 2015, да не одат за Европа, туку да останат во Македонија. За да вие менаџирате таков еден процес, пред се треба да имате силна економија, треба да имате стабилни институции кои ќе извршат интегрирање на мигрантите, па дури и ние да ги поканиме да дојдат. Ете, не треба некој да ни плаќа за да земеме мигранти, ние да поканиме мигранти да дојдат, бидејќи имаме недостиг од одредени профили на работна сила, да се изврши проверка на тие мигранти, да се инкорпорираат во општеството, значи интеграцијата во општеството ја вршат институциите. И тука мора да има силна проценка како тоа ќе влијае врз демографската структура и воопшто понатаму во општеството.